Тутунопроизводителите од Карбинско се крајно незадоволни и од цената и од класирањето на овогодишната реколта. Ова е причината поради која тие денес го блокираа и ја оневозможија работата на единствениот откупен пункт во општината. Со оваа цена се не согласуваме со тутуна у никој случај. Апелирам до сите производители. Никој да не дава ни едно кило по оваа цена тутун. Оваа цена е катастрофа. 70 денара, 80, 90, 100 денара е цигари кутија, а кило тутун 70 денара, тоа го нема нигде у светот, а не кај нас па и да го има. Ние што немаме држава. Јас сум најголемиот производител од тутунарите. Препорачувам на сите тутунари, додека не ги смират цените, класањето на тутунот, нема никој да го даде. Да биде јасно на сите тоа. Ја дадев 8 декара направи, они 6 декара намалиле, сега тутунот ќе остане неоткупен. За нив тутунот е основна култура за егзистенција, која со овие откупни цени им се става под прашалник. Од само од тутун, не сме државна работа. Јас сум шест члена фамилија, не, ни еден не е вработен у државна работа. Само се зависиме, ми од тутунарите само зависиме од тутун. Купувачите не знаат со која мака ние се соочуваме, ноќеска у 2 сато ние се разбудиме за да работиме, нели, тутуно, со мали деца, со млади. Од тука, нивното основно барање е веќе познатото зголемување на цената, најмалку на минатогодишното ниво и задолжително укинување на четвртата класа. Корекции на цените, 280, 250, 200 динара. Ако има некој да се побуни у цела држава, тога нека кажат. Заради тоа сме собрани денеска да го протестираме, да нема четврта класа. Значи, не тражиме нешто повеќе, значи, вредноста нека си ја дават. Во спротивно, тие веќе се координирани со останатите тутунопроизводители од државата и сигурно своето незадоволство од Карбинци ќе го дислоцираат пред владата. Ако треба ќе го донесам тука и ќе го запалам, дојдете па сликате ќе го, јас ќе го запалам тука, мојот тутун. Нека стои тутунот, оваа цена никој да не дава. Сега, денеска сите кажувам на тутунарите, нема да го продадеме, ќе продолжуваме да се штрајкуваме и ќе направиме поголема. Ќе се собираме цела Македонија што има, ќе идеме пред владата. Денешните протести во Карбинци се уште една сериозна најава дека тутунарите во државата нема лесно да отстапат од барањата и прашање е само дали откупувачите ќе попуштат или пак владата ќе најде пари за субвенционирање на откупните цени. Нешто слично како што се случи и при откупот на грозје.